сценаријата секогаш се многу добри на Бубамара и нас ни изгледа дека тоа е нешто тука природно. Како изгледа тој процес? Искрено, тоа се мали тајни на занаетот, а на Бубамара ретко кога има нешто што е импровизација. Да. Значи, има импровизација, да кажеме, ако излезе Тања Кочовска, па нешто кажал Тино, па тоа да. Тоа не може да се, тоа е најприродно и најубаво. Тоа може да е спонтано. Но ова другово генерално е многу добро подготвено и тие подготовки од месец, два, три се точни за да изгледа профи. Значи, еден цел колаж има од претходно што се подготвуваат емоциите и тоа кога ќе го гледате во сценарио, го предвидувате, нели? Среќа што е Сашко Коцев, значи сега он е толку изверзиран да може и да импровизира. Тино и Атанас уште малце им треба, ама све што е тоа напишано, може тоа е секунда, микрофонот паднал тамо, леле, што падна, нешто пукна. Не е важно колку работиш стендап, важно е колку време се подготвуваш за стендапот.